Почитувани гледачи, добра вечер, добро дојдовте во уште едно ново издание на Полн погодок. Сезона број 8, емисија број 41. Јас сум вашиот домаќин Игор Александрович. Припремајќи ја оваа емисија последниве час и половина и прилогот кој треба да се погледне во оваа емисија, секако за што ќе разговараме, припремајќи се сега во студио, моментално ја читам веста дека наш колега спортски новинар ненадејно го загубил својот живот. Искрено сочувство до семејството, на 54 годишна возраст почина нашиот колега Зоран Поповски, кој работеше во повеќе медиуми, исто така и во телевизии. Бог да го прости. Од она што можам да го прочитам од неговиот, би рекол, од прв ден матичен портал, Спортманија МК, неговите колеги веќе известуваат и напишале дека погребот ќе биде извршен утре на градските гробишта во Бутел во 13 часот, а телото ќе биде изложено во 12. Едноставно во неверување и сосема поинаков тек на самата емисија, иако нели различно требаше да почнеме, барем со еден ентузијазам и една еуфорија за работите кои треба да се случуваат во оваа спортска работна недела, би рекол, на нас како новинари и спортовите кои ќе се случуваат во Македонија, во нашата земја. И ете еден мал шок и за мене, верувам и за сите колеги, искрено сочувство од телевизија Сонце, од Полн погодок до целото семејство. Продолжуваме понатаму со емисијата. Завршија, би рекол, заврши преодниот рок за пријавување на фудбалери, заврши преодниот рок за купување на фудбалери во нашата македонска прва фудбалска лига. Би рекол дека завршија и припремите и она што следува во оваа недела е припрема за првото пролетно коло во следниот викенд кој ќе дојде. По се изгледа од она што клубовите многу често се жалат дека немаат финанси, би рекол дека не е така. Еден грст трансфери од одредени екипи и едни добри подготовки, би рекол, кои не така многу нели се ефтини, би рекол, поминаа низ Анталија и така натаму, одигра и доста пријателски надпревари, видно изменети тимови со оглед на една до две екипи која ете така скромно, меѓутоа веројатно висока ќе биде нивната цел. Како и да е, поентата е дека често знаа да се жалат дека ете тешко се води клуб во Македонија и веројатно тоа е така. Меѓутоа кога нели одите на припреми и купувате по 5, по 10 играчи, веројатно мора да свртите некои финанси за тоа да се случи и не е така едноставно, знаете, она што го велам за оние луѓе кои се тепаат за некакво место или спортска функција по федерациите, па и во другите спортови, не мора да е во фудбалот, кои ќе речат, не, бе, нема тамо ништо, па добро, зошто се тепаш? Веројатно така и со спортот, сите трчаат да бидат, не знам, спортски работници, спортски не знам, функционери во одредени клубови и така натаму, така да не е тоа дека нема финанси, туку едноставно е еден вид на изрека која станува толку честа, дури и на обичен еден граѓанин, би рекол дека ја навредува интелигенцијата на еден човек. Првенствено во спортот, кај нас, луѓето, имам впечаток дека влегуваат за финанси и за пари.
потоа велат дека прават промоција, промовираат, па нели трето дека нешто успеваат да направат. Малкумина се оние кои безгрижно даваат, меѓутоа исто така би си го гледале на крајот и плюсот и минусот од крајот на годината. Меѓутоа има и оние константни, би рекол, во спортовите и во тимовите каде знаат да добиваат значителна помош од сите страни и пак да им е малку. Знаат да ги потуркаат за да имаат резултати и пак им е малку и цело време се вртиме во круг на таа една флоскула или нели да кажат дека се е малку. Точно е дека е малку, меѓутоа ајде да видиме каде е погрешено, каде системски е сгрешено и во фудбал и во секој спорт, каде се лошо поставени работите за да имаме поголеми на пример резултати, поголеми инвестирања, зошто не сме атрактивни, меѓутоа еве ќе видиме многу овој зимски преоден рок видовме доста странци на пример. Потпишаа доста странци одредени екипи. Некои гледаат уточиште да се вратат, па ако најдат трансфер на страна, ќе заминат. Некои од амбициозните екипи беа скромни, кои се горе на табелата, па не отвараат карти до крај, меѓутоа и тие земаа по некој играч. Со тоа што следува веројатно следниот викенд интересен старт на пролетната сезона, со тоа што ќе видиме докаде и како ќе бидат амбициите на клубовите. Во поглед на оваа недела, ако не се лажам, од четврток или од петок, треба да имаме старт на, мислам дека е од четврток, старт на кошаркарскиот куп, мажи и жени. Мислам дека утре има прес кошаркарската федерација на Македонија во 13 часот и тука веројатно ќе биде објаснето и обелоденето се. Со тоа што бранител на титулата е ТФТ, тимот од Тафталиџе, ќе видиме оваа година како ќе помине кошаркарскиот куп и дали ќе мине како и минатата во најдобар ред. Од друга страна, кога сме кај тоа, кај тој спомнавме куп над преварување, во фудбалот чекаме се уште ждреб за четирите екипи да видиме полуфиналистите кои со кого би играл. Силекс Македонија, Ѓурче Петров, Струга и Шкендија чекаат ждреб да видат кој на кој за евентуален влез во големото финале, бранител на титулата, клубот од Ѓорче, вицес шампион би рекол тимот на Силекс, со тоа што има две финалиња во серија и веројатно ова е трето или четврто, трето полуфинале во серија во последните три години. Многу знаат луѓето, многу предвидуваат, некои се точни, некои тотално промашуваат, некои сакаат да се поистоветат со тоа што дека многу го разбираат нашиот фудбал и така натаму. Меѓутоа, ја би рекол добро сложена коцка е тоа во помали делови, на крајот знаат да дојдат сите, 1% да биде незадоволство, 99% задоволство. Секогаш е така во случај кога еден тим ќе освои, а другиот тим нема да го освои, нели? Тоа куп над преварување, а доста сладка титула е во било кој спорт, верувам дека ќе се сложите. Кога сме кај нашиот домашен спорт, во овие моменти се игра ракомет, Вардар игра пролет против, нели, Суперлига мажи, плей-оф. Меѓутоа, видовме во тоа прво коло од плейофот доста изненадувања. Видовме судир на двајцата селектори, бившиот и сегашниот на ракометната селекција, на дуелот Тиквеш-Алкалуи 37-37 и видовме бурни моменти
за малце да излезат работите од контрола, би рекол, меѓутоа за среќа се е добро. Изненадувачки или не резултат сами пресудете. Со тоа што најголемото изненадување, барем додека не заврши Вардар Пролет, во овие моменти кои се игра над преварот, тимовите на РК Еврофарм, Пелистер 2 и Охрид, Охрид приреди доста добро изненадување и со резултат 23-26 успеа да победи на гостувањето во Бителла, додека Бутел и Еврофарм Пелистер одиграа надпревар, каде што, би рекол, е фаворитот на хартија. Пелистер победи 23-27. Тоа би бил тој почетен дел за, би рекол, нашиот спорт. Ќе одиме со тоа што веќе продолжува, би рекол, следува работна недела, меѓутоа и доста спортска. Следуваат моментите наречени Лига на шампиони, Лига на Европа и конференцијска лига. И во среда имаме надпревар каде тимовите на Арсенал ќе се сретнат, тимот на Арсенал ќе се сретне со Манчестер Сити. Важен надпревар за двата тима во поглед на овогодинешната трка околу титулата во Премиер Лигата. Меѓутоа има и Лига на шампиони. Милан против Тотенхем утре и Пари Сен-Жермен против Байер Минхен, додека во среда Борусија Дортмунд против Челзи и клуб Бриш или Бриш ако сакате против Бенфика. Во Европа Лига, кратко ќе ги посочиме паровите, бидејќи ќе биде доста бурна спортска недела, па кој ќе споиме и викенд дека почнува и нашиот фудбал, па продолжуваат и европските лиги, ќе има доста интересни работи. Ајакс против Унион Берлин, Барселона против Манчестер Юнайтед, Салцбург против Рома, Шахтиор против Рен, Байер Леверкузен против Монако, Ювентус против Нант, Севиља против ПСВ Ајндховен и Спортинг против Митилјанд во осми на финалето од Лигата на Европа, додека Лигата на конференции, Бодо против Лех Познјан, Брага против Фирентина, Карабах против Гент, Трабзон против Базел, Ајак Ларнака на нашиот Иван Тричковски против Днипро, Лацио против Клуш, Лудогорец против Андерлехт и Шериф Тираспол против Партизан. Тоа е во поглед на тој европски фудбал, вторник, среда, четврток и потоа петок. Лудило куп во кошарка кај нас, четврток, петок, сабота. Прва лига, втора лига започнува, меѓутоа за тоа ќе разговараме некаде во петок. Денеска следиме Ливерпул-Евертон од 21 часот, Верона против Салернитана во овие моменти започнува од серија А, а колото завршува Самдорија Интер со 20 часот и 45 минути. Веројатно Интер го одложува или ќе го даде терминот кога можеме да израчунаме дека после Диего Армандо Марадона, Елиф Елмас, Квича Кварашкелија и Осимен ќе ја донесат третата титула во Неапол, вчера победа над Кремонезе. Стрелци, токму овие тројца, везат Елмасе, буквално слика и прилика во Италија за тоа како вредно работи, кога и да влезе, се гледа неговиот ефект на терен и тоа е сосема прекрасно. Би рекол само дека прашање на време кога треба да му се даде капитенската лента во фудбалска смисла. Веќе млад, а толку може да се препознае дека има, би рекол, лидерски способности. Ќе видиме тоа како ќе биде и во нашата фудбалска репрезентација. Март иде брзо, брзо ќе дојдат и тие квалификации, нели, за европско првенство. Со тоа што денеска од 21 часот во Шпанија, во Ла Лига, Еспањол против Реал Сосиедад.
Тоа би било оваа увертира, а некако полека за темата на самата емисија, би рекол дека повторно ќе биде ваучер, ваучерски систем. Зошто? Затоа што некако имам впечаток дека и на клубовиве им е се едно, може и на спортскиве газди им е се едно, или можда ние не знаеме нешто што другите знаат. Јавноста го виде, она, би рекол, јавноста го виде тој дуел почетен на Наумче Мојсовски и Даниел Димевски, со тоа што Даниел Димевски бара разрешување на Наумче Мојсовски, а по некоја случајност денеска добро ги прегледав двете емисии кои сме ги имале со Даниел Димевски. Е, сега не е фер, немаше време да ја прегледам и емисијата кога гостувал Наумче Мојсовски. И во таа емисија, на 30 ноември 2020 година, кога е веќе председател на МОК, тамо го потенцира дека Наумче Мојсовски е негов голем пријател. И тоа е сосема ворет и легитимно и сега да му е. Меѓутоа, јавноста треба да знае каде тука пукнала работава. Што се случило? Никој не знае. Од друга страна, тоа прво гостување на Даниел Димевски овде во ова студио, пом погодок, сезона 3, тогаш со нели мојот колега Јовица, ги извади фоније делови каде збори за мерката ваучер. Каде ја објаснува, каде ја фали, каде кажува дека е необходна и каде ги кажува трите главни придобивки кои ќе ги има спортот во Македонија. И сега сме 2023, тоа е 2018 јуни. Ваучерот некаде почнува, ми се чини, 2018 септември, односно он го менува модулот кој го имаше предходната владеачка власт, тогаш Маријан Спасевски, Агенција за млади и спорт, данок на добивка 10% во спортот или како и беше. Е, сега и измена дојде овој ваучер, лист хартија, и каде што се објаснуваат тие мали спортови, каде Даниел Димевски говори дека спортот, ваучерот го чека како ладна вода. Ќе го погледнеме, тоа трае некаде оние главни поенти за тогаш е советник за спорт во таа влада на Зоран Заев и кажува дека го фали доста проектот 13 базени во училиштата, па би сакал да испратат слики и видеа доколку тие 13 базени се направени. Зборува за сали, за боречки вештини, нешто што ние многу предходно од него и пред да стане советник сме снимале и сме изнеле во оваа спортска емисија, дека Македонија се уште нема професионална сала за боречки вештини, а во другите градови се снаоѓаат како да тренираат, и тоа го илустриравме низ три емисии во полн погодок во различни сезони. И објаснувањето е многу интересно, така да би сакал јас сите вие што ќе ја погледнете оваа емисија да добро слушнете што кажува, што прецизира, и од која ќе го погледнете сето тоа, да погледнете која дата е денеска, на која позиција е, и после 4 години треба да си признаеме дека од толку добрата мерка ваучер, само ќе се сложам дека во овие моменти е необходна да не пукнат, да не прекинат, да не сгаснат, да не искажат стечај спортови, одредени спортови, одредени клубови во тие спортови, како да нема друг моментум да се помогне,
И мораме да признаеме дека е промашена работа. Можда е добра идеја, меѓутоа на терен и на дело е сосема поинако или промашено во поглед на нештата што пукаат помеѓу моментално председателот на МОК и Агенција за млади и спорт. А кој што правил, треба да има соодветни казни. Е сега поради нивната, би рекол, реперкусија, еден према друг, треба спортот да биде заложник, да трпи и спортот да биде политика и спортот да биде само глас за федерација кога треба да дојде начинот да се бира. Морате многу внимателно да го проследите, бидејќи тоа е во 2018 година, коректно кажано, меѓутоа, сега после неполни 4, влегуваме во ваучерска година 5, едноставно, работите не се како што кажуваат, како што велат, како што требаше компаниите да, ете, известат дека сакаат да го помагаат спортот и така натаму, за да имаат даночно леснување, да не, нели, тоа да биде не, да не се плаќа. Меѓутоа, ние се уште не знаеме што се случува. По минатонеделните препокувања помеѓу Данијел и Наумче, и се уште не знаеме што ќе се случува. Нити клубови знаат, нити јавноста. Нити па владата се осудува да каже што понатака. Гледате, таа влада, тие функционери, па и минати функционери, гледате колку име до спортот. Меѓутоа, име до спортот, кога ќе има спортски успех, да се појават пред толпа луѓе и да кажат некој дека направил некаков спортски успех. И сега не слушаме ние што понатаму, како да не бараат решение, толку тивко, или пак ќе кажам дека ние не знаеме нешто што другите знаат. Иако дознавам доста работи, во оваа емисија и за други работи, и за други спортови, и за други федерации, во оваа емисија треба да биде едно јасно и чисто. Никогаш не користела спекулација. Можда некогаш во своите изјави погрешила, меѓутоа не било тоа намерно. Да било така, до сега име на телевизија ќе дошло 1 милион тужби на начин на клевета. Нема ниту една со тоа што секогаш сме ги внимавале тие правни детали, затоа што ако влезете во правен лаверин во Македонија, гледате од политичка смисла што се случува. Ако влезете политички да видите и во правни лавиринти за спортот зошто така иде, ви треба управен суд и централен регистар за малку да ги исправите работите, ама да извадите многу прљаштина што се случувало таму. Па изјави од, не знам, функционери, кон обичани спортски работници, да не ги цитирам, не е културно, бидејќи не се во студиото, меѓутоа сакам да потенцирам дека не име до спортот, а се прават. Дали, нели оно што го почнавме и со фудбалот, со финансирање, викаат нема пари во спортот. Зошто се тепаат онда ксите? Сега се степаат за ваучерот. Мора да е некој интерес, нели? Зарем не. Така да, предлагам да погледнеме, ќе го видиме прилогот, ве молам, слушајте внимателно. Потоа ќе дадам уште некоја анализа, а и ќе дадам коментар за утрешниот, односно не за утрешниот, се извинам, за 14 март, за кандидатурата на Немања Видич и Недимович. И одредени изјави ќе сакам да ги прокоментирам за прв човек на Фудбалскиот сојуз во
Србија. Од име Данијел Димевски, 2. јуни 2018-та, трета сезона полн погодок, што тогаш беше кажано за ваучерот. Може режија. Зоран Заев, господинота Данијел Димевски. Добро вечер. Добро вечер. Добро вечер, Данијел, и од мене. Добро каже Игор во најавата, советник во владата на Република Македонија за спорт. Многумина не знае што значи таа функција. Па тоа е една функција, вака, за мене лично предизвик, бидејќи никогаш досега сум немал таква чест да можам директно да потикнам одредени идеи, програми, работи кои што сме констатирали дека недостасуваат во македонскиот спорт да ги достигне висините кои што може. Ова е една шанса малку подиректно да се вклучам во сите тие процеси, да ги подпомогнам, некаде да давам добар совет, како што и функцијата кажува, некаде да бидам проактивен чинител на истите, и сега за сега ми прави чест и задоволство тоа да го обавам. Збориме за воопшто спорт како целина, така? Да, токму така. Помина отприлика, ако не се лажам, скоро цела година. Се не знам дали точно толку време извршувате, меѓутоа, ајде да се вратиме малце наназад, што видовте, што увидовте во оваа цела година, дали спортот, да речам последните десетина години, одеше нанапред или наназад? Веројатно сте советник, па треба да имате некое гледиште. Јас сум именуван, значи, од јануари оваа година, значи, реално е половина година, ќе биде уште малку. Така. Констатирав работи кои што не ме изненадија. Значи, тоа е една сфера која што прилично добро ја познавам, бидејќи долги години, повеќе од 20 години сум активен чинител во спортот, во различити функции. Така да, сознанијата не ме изненадија. Предизвиците се големи, бидејќи си зедов лично за право да редизајнираме повеќе состојби кои што ги констатираме како слабост. Наидувам на добра енергија, значи во сите спортови конкретно, луѓето со нетрпение очекуваат она што ќе се случи. Така. Мислам дека базата, иако треба многу да се работи на неа, сепак постои. Македонија е поднебје за талентирани деца и талентирани спортисти кои што им треба услови за надградба, им треба професионална работа со нив, им треба добар менеджмент пред се, за да сето тоа се склопи во една успешна спортска приказна која што ќе донесе спортски резултат. Меѓутоа, сигурно во емисијата ќе допреме дека спортот генерално не е само врвниот спортски резултат, него е една категорија многу поширока. Кажа, ќе видат тие чинители, нели, спортски работници, едве чека да видат што ќе се случи. Што ќе се случи? Па некои работи веќе се случија и се случуваат. Значи, нема да зборуваме само во идно време. Так. Лично не сум љубител на премногу ке во најавите, мада ке морам денеска да искористам повеќе такви фрази. Она што се случи дека реално влезе доста повеќе финансии влегува во спортот, и тоа првенствено во производните капацитети, финансии, во младинските школи, да, во младинските школи, во клубовите кои што до сега не беа премногу атрактивни, во училишните спортови, во оние, да кажеме, спортови кои што не се врвните, меѓутоа и во врвните. Значи, генерално, општо впечаток кај сите дека повеќе пари влегува во спортот. Во моментов тече процесот да ние паралелно етаблираме и системна контрола на тие средства, дали на вистинска адреса сме ги вложиле,
Дали посакуваните резултати од тоа вложување ги добиваме или треба моделот да го модифицираме, дали треба некој субјект да биде повеќе поддржан, некој друг помалку. Меѓутоа, рамката е поставена, средствата се веќе на маса, критериумите се во завршна фаза, дополнителните, така да очекувам дека системот ќе биде целосно заокружен од кога ќе знаеме да сите тие вложувања, дали сме ги постигнале резултатите кои што предходно сме ги зацртали. Тоа е една од мерките кои што се случува. Значи, повеќе пари во спортот беше една од премисите за кои што лично сум се залагал и една од мотото во, да кажеме, изборната сега и владина програма. Таја мерка се реализира во моментов, е активна, видлива е и е една од битните работи. Втората работа... Веројатно најбитна, затоа што денешно време спортот на некој речен е бизнес така, во буквално сега. Смисла. Да. Втората која што мерка ние како лајт мотив да стартува од септември, долго споменувате ваучери. Значи, ваучерскиот систем е нешто кој што сите спортски субјекти го чекаат како ладна вода. Ваучерскиот систем ќе допринесе да дополнителни средства од овие кои што веќе ги дискутиравме, значи, по друг основ се впумпаат во спортот, меѓутоа е систем кој што ќе овозможи да се остварат три базични цели. Првата, спомнавме, повеќе пари во спортот. Втората, поедноставна процедура во спортот, бидејќи ние страдавме меѓу другото и од комплицирана процедура. Спортските субјекти, поготово помалите, не се доволно екипирани, нити кадровски, нити било како, да можат да ја совладаат таа процедура, која што некој пут знае да биде многу комплицирана. Во тој пат до остварување на тие средства има разно разни бюрократски бариери. На крајот се соочувате да добар дел од тие помали спортски субјекти крахираат, односно не дојдат до оние средства кои што законот де факто им ги овозможува, меѓутоа процедурата им ги оневозможува. Овој ваучерски систем е толку едноставен да секој еден клуб со минимален капацитет маркетиншки ќе може лесно да најде адреса, а тоа е стопански субјект кој што има обврска за платен данок од добивка, значи успешен стопански субјект, да ги алоцира неговите средства наместо во буџетот да ги даде, да ги алоцира во спортскиот субјект. Со тоа ја остваруваме и втората придобивка да и према спортски, према стопанските субјекти им дадеме една максимално едноставна процедура, бидејќи па и тие кои кога веќе одлучиле да дадат дел од своите средства во спортот, не очекува дека треба да се занимаваат со административно-бюрократски процедури, него тоа би сакале да биде што поедноставно. Овој ваучерски систем токму тоа го овозможува. И третата битна придобивка од сето ова е да големите средства кои што и посегашниот законски систем за, од законот за донации и спонзорства може да се вложат во спортот, беа генерално кажано сконцентрирани само во неколку субјекти, во најбогатите клубови. Тоа се еден, два, три клуба. Да. Самиот закон имаше една небулоза кој што вика еден субјект можеше да ги додели средствата само према еден спорт. Значи еден стопански субјект према еден спортски субјект. Со тоа, огромната маса на спортски субјекти беа исклучени од системот. Така. Сега ваучерскиот систем го решава тоа, се исклучува таа одредба. Значи, еден стопански субјект, измислам како Телеком, може да подели на колку сака субјекти во износот кој што може законски да го додели. Тоа не ли би било и тоа на практички начин... овозможува да целата спортска фамилија од сите спортови биде потенцијален корисник да, на тие. Збореме, ќе може да речеме ете вашиот пример да финансира и во кошарка и во фудбал, меѓутоа не и во фудбал, кошарка и во фудбал, и во карате, да, и во зборам, велосипедизам, да, значи секаде во износот практички тој спортски субјект ќе може да половина од обврската од данокот од добивка го алоцира да, да, да. Во спортски субјекти и тоа во колку год тој сака. Нормално према разбирав тоа како да речеме тоа дека може кон еден субјект, да речеме кон еден фудбалски клуб, а рекон два фудбалски клуба, тоа што тоа веќе е монопол, нели? Значи децидно законот вика кон еден субјект, значи еден да, Телеком еден... можеше да даде исклучиво само на еден спортски клуб и толку. Така да. Јасно.
Ова се планира, значи, веќе од септември да се досетат. Да, веќе во септември ќе биде промовирана мерката, ќе бидат доделени ваучерите, ќе има една предходно широка консултативна процедура кај што ние ќе се потрудиме да имаме повеќе јавни трибини и по општини со локални самоуправи, кај што веќе интензивно работиме со градоначалниците да соберат во локалната самоуправа најуспешните стопански капацитети, тие што ги раководат. Ке имаме и на централно ниво, ке имаме повеќе консултации со други субјекти, така да сакаме, кога ќе стартува мерката, веќе сите да знаат што ќе добијат и однапред да си ги планираат средствата, абсолютно, каде ќе ги потрошат. Господине Димански, 20 години сте, можна веќе, можна и повеќе, нели активен, влијателен во спортот, а сега сте советник, веројатно треба да, не знам, можда да следите све што се случува во спортот, дури и во сите оние федерации, нели, да ги напоменеме, оние сали кои се изградени, кои не се користат за ништо, а имаат можда спортистите во Македонија потреба од најразлични видови на сали. Дали било тоа за джудо, за атлетика или не знам што, се планирали да се изгради можда, не знам, некаков центар или да се увидат сите проблеми во сите спортови во Македонија, затоа што реално е многу проблематичен спортот во Македонија. Кога ќе ги прашате што е главниот проблем, сите викаат немаме услови. Или подобро кажано, дали може, ја да се додадам на неговото прашање, овие сали што веќе ги имаме, нели, речиси во секоја општина, да се пренаменат, да се дадат на некој спорт или слично? Инфраструктурата е една од битните работи кои што се не само во програмата, него генерално тоа е едно од горливите прашања кои што го тиштат спортот. Искача како е замислено последниве 10 години? Затоа што кога што разбравме од еден наш гостин, спортските сали се како под концесија на општините и треба тие да се грижат за нив. Значи има најразличити правни сценарија во спортски објекти. Јас ќе се обидам да ви кажам што е фокусот. Фокусот е на неколку прашања. Прво, врвниот спорт ги користи објектите кои што се, да кажеме, заштитен знак во секој град. Тоа се најголемите спортски сали, кои што беа надвор од фокусот до сега. Значи, нас ти се случува да круцијалните спортски објекти во моментот се во најлоша кондиција. Значи, во ниједна сала немате ни грејење, не зборувам за некои реконструкциски зафати, семафорите се најчесто многу дотрајни. Значи, клучните спортски објекти, од салата во градски парк, ева, која земеме како класичен пример, па салата во Велес, па салата во Струмица, во Прилеп, значи, например, некој години во Прилеп, значи, сите тие објекти се оставени на забот на времето, а мислиме дека тие треба да најдат своје место со една реконструкција, со енергетски ефикасни системи, бидејќи без загрејана сала нема врвен спорт. Да. Без загрејана сала на крај краишта немате ни публика во таа сала. Значи, тоа е една работа која што во принцип не е да се измислуваме топла вода, тоа е многу изводливо. Да. И за таков тип на активност има дури и разноразни фондови кои што може да се искористи. Вториот таргет ни е, ако наследивме голем број на спортски сали, тие што беа углавном за кошарка и ракомет, што е еден проект кој што јас лично како човек од спортот го поздравувам и ми е многу драго што се случи, констатиравме дека сите други индивидуални спортови се исчезнати, запоставени. Значи, ги нема во спортската агенда. Токму затоа, дали може таја некој од овие сали да се пренаменат? Таа констатирана слабост, предложивме решение кое што веќе е влезено во владината програма, изгласано и буџетирано. Значи, веќе има и обезбедено средства за тоа. Едниот проект во Агенцијата за млади спорт се 13 пливачки базени, кои што ќе бидат дисперзирани на различити центра, кој што е еден проект кој што е, мислам, одличен. Вториот проект, исто во рамките на Агенцијата за млади спорт, се салите, малите мултифункционални сали, првенствено за боречки спортови, кои што ќе бидат за неколку боречки спортови, кои што се традиционално успешни спортови во Македонија. Имаме единствено медали од тие спортови, како... До сега се прилично запоставени инфраструктурно, значи веќе се влезени, тие ќе се градат за почеток, мислам дека две се веќе одобрени, една во Скопје, една
мислам дека дефинитивно ќе биде во штип, не ме држите за збор, тоа е сепак во ингеренции и во рамки на Агенцијата за млади спорт, кај што директорот Дарко секако ќе ви даде релевантни информации. И останати спортски инфраструктурни објекти кои што и сега во моментов се градат, значи од најелементарни фитнес зони кои што се повеќето за рекреативни активности, меѓутоа и други стрелишта има одредени и други спортски содржини кои што мислам дека ќе дооформат сликата да инфраструктурата не биде само еднонасочна, него да има можност и за други спортови. Одлична мерка. Добро, кажи ми уште нешто. Еве, ова со базениве. Сега одлична идеја. Мислите ли дека ќе функционира на правилен начин? Затоа што тоа веројатно ќе донесе повторно буџетски проблем на некој начин, ќе треба поголеми трошоци и слично. Добро што проектот, сали, да речем, што проектот е замислен од почеток. Не мегаломански, значи не се оди со не знам олимписки базени ваму таму, бидејќи базенот не е мани мейкер, значи базенот лесно е да го изградите, тешко е да го одржувате. Да, па, значи концепциски базените се затоа со плитко корито и со помала кубатура на воздух да не ствара, значи државата ќе ги изгради, не е идејата да ги стопанисува, значи идејата е да ги изгради и да ги предаде на локалните партнерски ќе бидат градени, значи со локалните самоуправи. И концептот е таков, значи да самите базени бидат самоодржливи. Значи ако не е идејата да прават профит, ама не е идејата ни да стварат загуби и да ги удават општините. Значи ќе бидат така испроектирани, така реализирани да ја остварат првичната цел, а тоа е да служат првенствено за едукација за младите генерации. Второ, за спортска функција, за развој и тренинг на спортски клубови локално. И третата функција ќе биде за рекреација на локалното население. Меѓутоа, по овој редослед како што ги спомнав. Мене ме интересира дали, не знам, може би се спрема нешто за да се помогне, за да се помогне финансирањето на клубовите воопшто во спортот со некакви ослободување на дополнителни нели средства на оние фирми кои што сакаат маркетички нели како спонзорски, тоест да им помогнат на спортските клубови. Тука имаме на пример добри примери од Чешка, од Полска, од Романија, каде што тие фирми што вложуваат во спортот се заречиси да не платиат данок на државата. Значи ваучерскиот систем ќе се вратам назад. Тоа нешто слично е многу слично, бидејќи ја исполнува оваа цел за која што вие се залагате. Значи, тоа ќе им овозможи на компаниите кои што се добри. И на федерациите тоа ќе им биде ресурс. Еден озбилен ресурс. Меѓутоа, на компаниите ќе им биде мотивација да средствата кои што и онака треба да ги уплатат во буџетот, ги алоцираат во спортски субјект, нив нема да ги чини ништо повеќе, напротив, целиот бенефит од тоа вложување ќе бидат и обштествено одговорна компанија која што ќе биде јавно обзнането и прифатено од пошироката јавност. Второ, тие ќе добијат, вложувајќи во спортскиот субјект, секако ќе добијат одредена реклама која што во конкретниот случај ќе биде гратис. Значи ваму ќе ги дадете средствата без ништо, ваму ќе ги алоцирате, ќе имате некој себап ќе направите, значи ќе дадете некому кој што сакате да му дадете, кај што препознавате дека правилно работи. Квалитет, да. Ќе добиете реклама, дали ТВ реклама ќе биде тоа, дали ќе биде реклама на дрес, да, дали ќе биде реклама на паркет или било каков тип на реклама. И тоа веројатно. И на крајот од приказната ќе имате еден процес кај што таа компанија ќе биде и јавно презентирана како општествено одговорна компанија за оние средства кои што ги вложил. Проблемот во најчесто кај сите тие фирми кои што сакаат да вложуваат, се спомна реклама на дрес или во сала или на стадион слично, е проблем што стадионите и салите се празни. Треба веројатно прво да се размисли како да се наполнат салите.
Тоа е втора тема што допирате сериозни теми. Главниот предизвик е да ги наполните салите. Тоа е менеджментот на секоја една федерација матична. Значи, тоа е наука. Шарга, да, значи, тоа не е... То не е филозофија, не е тоа дали ќе ви тргне, па ќе се напуна цалите. Значи, тоа е еден процес кој што се менаджира, кој што има параметри како да се стигне до тоа, кај што ние, јас ќе ве подсетам, значи, кога станав јас председател, цалите исто беа прадни. 2005 година беше за никаде посетеността. Се случи да веќе од 2007-2008 ние бевме малтене распродадени, да имавме да се бараше слободно место и не по едно дерби, него имавме веќе и по 2-3 дербиња по коло. Значи, тоа е нешто кое што се менаджира, ама тоа е процес кој што треба може се знае како да се примени во останатите спортови. Може, меѓутоа повторно ќе кажам, раководните луѓе на федерациите треба да умеат и да се волни тоа да го направат, бидејќи тоа не е, знаете, стиснете копче и сега имаме публика. Тоа е малце потешка процедура. Да, почитувани гледачи, тоа беа тие делови од таа емисија кој ги извадив. И недоречено, недообјаснето придобивките од ваучерот. Дали ги гледаме или не, после 4 години гледаме дека негде пукнала тиквата и интересот. Дали некој профитирал, дали некој имал добра шема, добро продуцирал мерка, која навидум ќе биде добра за спортовите, ама ќе биде добра и лична за него, не знам. Меѓутоа, да имате вие, не знам дали е тоа преседан. И само дозволување или моќ да вие сте председател на Македонски олимписки комитет и давате ингеренции, давате писмо до влада, го објавувате јавно да се промени директорот на Агенција за млади и спорт. Нека се промени све, не само тоа, него работава е, мора да излезе вистината, што е вистината со спортскиот ваучер и така натаму. Придобивките ги слушнавте, дали ги имаме, ценете сами. Видовте тука и уште некои тие проекти кога бил како советник, дали се направени, реализирани, и демагогии има колку сакате, а има и во архивата на нашите хард дискови и компјутери тука у телевизијава, демагогии од отварање на секакви работи дека спортот ќе оди напред. Па не е лошо така време на време да подсетиме некој како излегувал, како зборел, па дури и премиери за спорт и така натаму, некој од поранешните, и да видите дали спортот отишол понапред. Знам дека ќе кажете, да, бе, знаеме, знам, нема кај нас ништо и така натаму, меѓутоа, зошто тогаш се искача, се зборува, а не се прави. Веројатно е многу лесно тука да седите и да зборите, меѓутоа на терене многу, би рекол, потешко да се реализира. Така да, тие работи кои беа изнесени, тоа се негови зборови, нели, продуктивноста, можда првите 2 години беа задоволни, па третата година видовме незадоволство, четвртата исто така, промашување во индивидуални спортови и така натаму. Тоа со салите, не знам како да го искоментирам кој го кажа, тоа што се базените, па влегување во владина мерка, во буџет, не знам што, да се направи. Каде се тие работи? Каде се тие прикази на хартија? Зошто еве не е направено сето тоа? Каде се тие 13 базени? Каде е тој редослед на стопанисување да владата тогаш го даде на на локално ниво, па локално ниво да го даде пред се првен за училиштата, па потоа да го даде за, нели,
спортовите, а трето по рекреација, за рекреација, каде се тие работи? Направени се, изградени се? Зошто не се случени тие сали две? Дали ги имаме? Па ако имаме сала, малку треба да се пренамени да биде за тоа што го кажале, меѓутоа, еве, пак не е направено. Без разлика дали е тоа Данил Димевски. Во второто гостување, ние сме гости кај негово Македонски Олимписки комитет, а веројатно таму многу меко го испочитувавме ние од наша страна, а меѓутоа, дословно му кажавме дека во тоа интервју му кажавме дека начинот на избор и изборот беше срамен и дека спортот беше доживеа пораз. Меѓутоа, гледате, многу се зборува, малку се прави. Меѓутоа, тепањето веројатно за функција многу да се зборува, по нешто да се направи, а многу да се профитира, предпоставувам. Така да се надевам дека ги слушнавте овие работи со внимание. Ако во овие 4 години мерка ваучер од 2018 навака, се тие придобивки кои ги кажал во тогаш Данијел Димевски, а тогаш во ред, окей. Можда е тоа така. А зашто тогаш во првите 2 години нема кон МОК ваучер, па кога станува председател на МОК се добива ваучер, зашто и каде одат тие пари? А придобивка било, пазете играта на зборови, придобивка било да кога владата вас ќе ви даде ваучер, вие тогаш многу лесно ќе сте нашле некој да го стопанисува, односно да го реализира ваучерот. Па не е така, не може секој спортски клуб така лесно да реализира. Сами знаете. Е, дали тука после биле тие игри или што се случувало, не знам, меѓутоа ми се чини дека треба веројатно сите да си ја признаат вината за оваа мерка како неуспешна. Сакав да кажам полууспешна, меѓутоа неуспешна. Зошто е неуспешна? Затоа што само после 4 години пука некој личен интерес. За одредени спортови и клубови било добро, за одредени спортови во индивидуална конкуренција било добро, меѓутоа не било за сите добро. И реализацијата на ваучерот не одело за сите исто. За Реал Мадрид и за Хетафе, односно за финансиите поделени во Ла Лига. Едната половина ја делат Реал и Барселона, а останатата половина ја делеа за ТВ правата, ја делеа останатите 18 клубови. Па имаше препокување и така натаму. Е, така ќе дојде и тука оваа реализација на ваучер. Ние ви даваме ваучер, вие ако можете, снајдете се. Ние ви дадовме. Така да, сами ценете, и затоа барав од вас повнимателно да го секако преслушате ова парче кое го извадивме во поглед како тогашен советник за спорт во владата на Република Македонија. Одиме како завршно, сакам да кажам збор 2 за престојната трка за председател на Фудбалскиот сојуз во Србија. А Неманја Видич за сега има некоја конкуренција во името на Недимович, кој е министер за земјоделие. Имаше денеска анкета, будно следам што се случува и така натаму. Меѓутоа, мислам дека тука Недимович е само еден пробен балон, затоа што на големо се спомнува името на Драган Џајич и во тој случај веројатно пак би победила на некој начин можда политиката, делегатите можда првенствено јавноста би била, не знам дали поделена во овие моменти, се на страната на Видич по анкетите кои ги прават одредените телевизии и портали, меѓутоа
ќе биде интересно. Ете, објави кандидатура. Ќе биде интересно дали Србија може да си дозволи да изгуби име како Немања Видич во овие моменти. Сега се спомнува тоа неискуство, се спомнува не во поглед на Недимович, колку во конкуренција доколку биде Драган Џајич. И сметам дека сосема интересно, интересен след на нештата. Меѓутоа, добро, ова е Балкан. Тука да имаме и Роналдиньо и Меси, па да се кандидира, може да загуби. Тоа е една работа. А втора работа е кога можеше и Бербатов со Стилијан, со браќата Петров и, не знам, со таа поддршка и на проекти и сето тоа да изгуби на некој начин, така да, нели, можно и Немања Видиш да го загуби ова собрание. Меѓутоа, искрено, не верувам, не ми се верува. Дословно има тамо некоја кандидатура на двајца, на тројца, ќе видиме колку ќе се појават. За сега, јавноста бареме на страна на Немања Видич. Многу ќе биде интересно да загуби од министер за земјоделие за тоа спортско-футболско место и ќе биде најако. Значи, мислам дека ќе полудат и на Твитер во Србија и медиумите веројатно. Немања Видич толку тивок по завршеток на неговата кариера, толку тивок и во кандидатурата, со тоа што кажа дека кога ја објави кандидатурата, нити ќе објавува, нити ќе кажува, сите услови ги исполнил, сега единствено потенцираше дека тие пет делегати, кој е еден од условите што има поддршка, дека нема да подлегнат на притисок, да некој од нив се повлече. Како и да е, тоа е една политичка, дипломатска игра, па дури и еден Немања Видич веројатно мора да се избори за таа позиција. Друга би била приказната, доколку на Мегдан би излегле Немања Видич и Драган Џајич, тогаш мислења да се поделени дека тука ќе би победил Драган Џајич со тоа што е тоа под висока политика и делегатите веќе дека ќе знаат кого треба да изберат. Тоа се сега оние моменти што ние ги читаме во медиумите во Србија во поглед на тие кандидатури, бидејќи се уште не знаеме Драган Џајич дали и официјално ќе поднесе кандидатура за прв човек на фудбалскиот сојуз во Србија. И интересен период, веројатно, за српскиот фудбал. А во поглед на тоа, дали би требало да има конкуренција, искрено би рекол не. Би требало да се даде шанса, па колку е успешен во неговото водење, нека ценат самите резултати. Почитувани гледачи, тоа беше оваа 41-ва емисија. Ви посакувам убава работна недела. И се надевам дека, ете, го задржавме повторно вашето внимание, повторно го напоменавме во учерскиот систем, гледаме дека има некое затише, сигурен сум дека не е така тивко позади сцената кога е таа тема присутна, особено на политичко ниво, меѓутоа, кога ќе дојде време, веројатно ќе се изнесат и детали во јавноста. Се гледаме во петок со нова емисија. Довидување.